Има дискриминација на ромите на граничните премини, тврдат невладините и не се согласуваат со тврдењата на Министерството за внатрешни работи дека случајот со актерката Емра Куртушова е поради неисполнување на условите предвидени со Шенгенскиот код. Според КАМ, ова е класичен пример на дискриминација, исто како и со 40 роми од Пехчевски Црник кои се вратени од граница само поради бојата на кожата. Сметаме дека се работи за дискриминација затоа што во истите автобуси со кои патуваат ромите, патуваат и македонците. Меѓутоа, единствено на нив им се бараат гарантни писма, дали имаат пари и гаранција за местото на престој. За жал, ова не се практикува со сите етнички заедници, се практикува само со ромите. Од невладината КАМ потсетуваат и на случајот од лани, кога на четворица роми од Црник им беа прешкртани и пасошите. Ние и претходно поднесовме до Уставен суд преку Транспарентност Македонија и преку Здружение на млади правници да се преиспита ваквиот начин на делување на граничните служби на самиот граничен премин. Тоа е спротивно на Уставот, затоа што го ограничува правото на движење. За жал, и после 3 години ние сѐ уште чекаме одговор и немаме уште никаква разрешница. Оваа невладина организација ја охрабрува Куртушова да ги искористи сите правни средства и да ја докаже дискриминацијата која го руши основното уставно право за слободно движење.